Здраво на сите, јас сум Никола Дио Петковски, творец на хуманистичкото движење Енигма. Денес во ова видео ќе ве водам низ целосниот процес за како да пристапите до некој од курсевите од нашата платформа Енигма Learn. Тоа е нашата хуманистичка школа, неформална едукативна иницијатива. Целосен процес од аплицирање до поддржување и на крајот пристапување до материјалите. Па ајде да започнеме. На нашата главна платформа enigma.codeberg.page треба да кликнете каде што пишува Хуманистичка школа. Потоа одбирате Курсеви. Тука ќе ви се покаже листа со курсеви. Во овој момент кога го снимаме видеото, моментално го имаме Духовно растеме заедно, курс кој што е објавен на Enigma Learn, но доколку го гледате малку подоцна ова клипче, може во оваа листа да се пронајдат и, нели, други курсеви, па по ваша желба ќе го одберете оној кој што најмногу на вас ќе ви се допадне, но денес за пример ќе го земеме Духовно растеме заедно. Доколку веќе знаете за кој курс сакате да аплицирате, можете да кликнете само горе кај што пишува Формулар и веднаш ви се појавува пријава за курс. Ја пополнувате пријавата и ја испраќате. Или, ако се вратиме назад, можете да кликнете на некој од курсевите во листата подолу, да речеме Духовно растеме заедно, каде што детално ќе видите целосен опис, колку модули добивате, лекции, видеа, аудио и PDF скрипти. И од силабусот тука ги имаме запишано сите лекции со нивните имиња, за да дознаете малку повеќе за курсот. Најдолу се наоѓа копче за апликација, кое ако го кликнеме, всушност ни се појавува истиот формулар, пријава за курс. Ајде сега заедно да се пријавиме и да ви го покажам целосниот процес како се одвива. Најгоре е селектирано Прва пријава, тоа е доколку сте нов корисник. Ако никогаш досега не сте биле на Enigma Learn, потребно е да се пријавите, нели, за прв пат. Доколку ова ви е втор пат или неколку пати веќе сте го направиле овој процес со неколку курсеви, тогаш ќе одберете пријава со ПИД шифра. Тоа е персонална шифра ваша што сте ја добиле со првиот курс кога сте го посетиле на Enigma Learn. Но денеска ќе се пријавиме како нов корисник. Го пишуваме името, го пишуваме презимето, вашиот датум на раѓање и градот и нормално електронската пошта. Ова е многу важно, електронската пошта. Зошто? Затоа што со истата оваа електронска пошта што тука ќе ја запишете во вашата апликација, потоа вие пристапувате до материјалите, пристапувате до платформата Enigma Learn. Подолу, каде што вели Одбери, кликате тука и ќе ви се покаже листа со сите курсеви кои што се моментално достапни на нашата платформа. Во овој случај ќе го одбереме Духовно растеме заедно. Ќе селектираме дека се согласуваме со условите на употреба и политиката за приватност. Доколку сакате, можете да прочитате за нив повеќе со кликање на овие линкови. И на крајот ќе кликнете на ова копче каде што вели Испрати апликација. Веднаш потоа, откако ќе ја испратите апликацијата, ова ќе ви се прикаже на екранот, каде што можете да преминете на следниот чекор, а тоа е да извршите поддршка. Ќе кликнете на Поддржи и започни. И веднаш ви се прикажува курсот, името на курсот, и тука можете да селектирате со која вредност сакате да пристапите. Можете да одите со минималната поддршка, со препорачана или визионерска. И покрај тоа што на платформава која што ја користиме за процесирање на сите придонеси, ги има сумите запишано во долари, тоа не значи дека плаќате во долари, туку вие користите, нели, со Mastercard или Visa, дебитна или кредитна картичка, денари, каде што самата конверзија се случува автоматски и за вас нема никакви провизии. Потоа доле на плавото копче можете да кликнете каде што вели Add to Cart, односно ставете го во корпа. Сега ние, пошто веќе го имаме креирано овој курс, односно јас го имам додадено овој курс, нема да ми дозволи да запишам картичка, бројна картичка, за да го земам, но ќе симулираме начин за тоа како би изгледало. Значи, прво одбираме дали сакаме со минимална, препорачана или визионерска поддршка да одиме. Еве, јас ќе селектирам препорачана поддршка, тоа е всушност и нашата препорака. Ќе кликнеме на копчето Add to Cart, односно додади го во корпа. И како што гледате, во вашата корпа има само еден продукт, односно Духовно растеме заедно онлайн курс. Потоа ќе треба да ја запишете вашата електронска пошта, целосното ваше име и презиме. И тука, како што кажавме, ова е само симулација за како јас ќе дадам сега поддршка, но на вас ќе ви се прикаже уште едно поле, односно да ја вметнете вашата дебитна или кредитна картичка. Бројот го запишувате и потоа кликате на копчето Pay. Сега јас ќе кликнам тука, но како што гледате, ова е само тест проба. Кликаме на Pay и по извесно време, откако ќе ве верификува, ќе ви се покаже пораката дека сѐ било успешно како што треба. Како што гледате тука, вели: „Вашиот пристап ќе биде активиран во текот на денот.“ Значи, ние вашата е-пошта ќе ја активираме да може да се користи за да со неа пристапите до курсот, а курсот го имате тука на овој линк. Оваа порака што ја гледате на екранот, не само што веднаш ви се појавува откако ќе извршите поддршка, туку ја имате исто така испратена и до вашата електронска пошта, што значи го имате тоа како доказ дека сте направиле поддршка со препорачан придонес. Ќе кликнам сега јас тука на овој линк да видиме каде ќе не однесе. Како што гледате, се покажува страница каде што го имаме името на курсот и бара од нас да запишеме електронска пошта. Па ајде тоа да го направиме, да се најавиме, ова е веќе третиот чекор. Кликаме на Send me a code, испратете ми код, и од вас ќе побара да го запишете тука ОТП кодот кој што ќе ви пристигне на вашата електронска пошта. Овој ОТП код е само еднаш употреблив за првото најавување, кое што ќе трае 24 часа. Откако ќе поминат 24 часа, системот безбедно ве заклучува за ваша сигурност и сигурност на самата платформа, што значи дека наредниот ден, за да пристапите до курсот, ќе треба повторно да го пишете вашиот емајл, односно електронската пошта, ќе ви се испрати нов ОТП код, кој што го вметнувате на истиов начин. Кликаме на Sign in. И откако ќе кликнете на Sign in, тогаш пристапувате до курсот, каде што можеме да видиме дека модул 1 е веќе отклучен, останатите модули се заклучени. Имаме тука општи информации за курсот и ако кликнеме на модул 1, можеме да започнеме со учење. За конкретно како се користи платформата Enigma Learn, како да ги користите сите алатки кои што ви се тука при учењето, ќе дознаете во наредното видео на нашиот канал на Енигма. Затоа ве молам, сабскрајбнете го каналот, претплатете се, затоа што е бесплатно. Се надевам дека беше јасен овој процес низ кој поминавме. Еве, ако кликнам повторно на курсеви и одбереме Духовно растеме заедно, веќе не ни бара најава, затоа што оваа најава со вашата е-пошта трае 24 часа. Останете ми среќни и насмеени како и секогаш и се гледаме во наредното видео. Поздрав!